Ditë më parë, delegacioni i Bashkimit Evropian në bashkëpunim me shoqatën e përkthyesve dhe interpretuesve në Maqedoni organizuan ndarjen e çmimit Babilon. Ishte ky në fakt edicioni i 4 dhe në këtë edicion fitoi Ardita Zulfiu si përkthyese më e mirë së bashku me Sara Ilievskën. Këtu në studio kemi përfaqësues nga shoqata e përkthyesve dhe interpretuesve, zonjën Ognjena Nikulski. Dobro утро и добре ми дојдовте. Имаме представник од делегација на Европска Унија, Јана Петровска. Добро утро, добро ни дојдовте. Dhe Ardita Zulfiun si fituese e çmimit, me atë që Sara Ilievska nuk mundi të mbrije të jetë prezent për shkak të obligimeve të saj. Mirëmëngjes, Ardita, dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë ju gjeta. Први сакаме да почнеме околу наградите Бабилон. Господја Огнена, што представуваат овие награди? Тоа е годишна награда, секоја година по четврти пат веќе завршивме, петиот конкурс сега го објавивме. Тоа е награда која што е наменета за оние кои се уште не се афирмирале во областа на преведувањето, значи младите луѓе до 26 години, бидејќи денеска кај нас, за да можеш да работиш како книжевен преведувач, треба да имаш некакво искуство претходно. А младите, за да може да стекнат, треба некако да го стекнат тоа искуство. Ова е една можност да се пробаат и доколку се успешни, можат и со тоа и да си додадат во својата биографија една важен елемент, затоа што кога се конкурира за оваа награда, она што ќе се предаде како производ го разгледуваат две комисии. Една комисија која го споредува оригиналот со преводот, а може да конкурираат со било кој од официјалните јазици на Европската Унија, на било кој од јазиците што се зборуваат во Македонија. Потоа таа комисија дава бодови и она што е превод, само преводот со забелешките од првата комисија се испраќаат до втора комисија, која што го разгледува од аспект на како тоа звучи и стил и воопшто впечаток што го остава преводот. И потоа се собираат тие бодови и се добива, се разбира, победникот. Една е наградата, прва награда. Таа до сега е 500 евра. Интересна сума за младите. Се надеваме доволно привлечна да можат да пробаат, да учествуваат и да ја добијат таа награда. И се разбира, ги споменуваме и им даваме пофалница на оние кои што се пласирани на второто место. Многу е важно тоа да се истакне, дека до сега сме имале преводи од повеќе европски јазици, но за жал многу малку од јазиците што се зборуваат во Македонија, претежно биле македонски, турски и сега оваа година за среќа имаме и од албански, што многу не радува, бидејќи ние сметаме дека таму треба исто младите да се ангажираат на ова поле, кое за жал и не е многу доходовно, но е многу интересно за работа и мислам дека е една можност да се создаде едни наши членови во нашето здружение на преведувачи и толкувачи, но и луѓе кои што ќе збогатуваат литературата што другите следните поколенија ќе можат да ја читаат овдека во Македонија на својот мајчин јазик. И користам прилика исто така да апелирам до сите млади, а преку вашата телевизија особено на младите од албанската заедница да се заинтересираат за конкурсот. Ние сега во вторник ќе имаме... Да, за тоа малку покасно ќе збориме, дека има и отворен конкурс за петта едиција. Да преминеме кај малку Јана, за иницијативата за оваа награда, како целата идеја, како почна? Раска, благодарам за поканата. Многу ми е драго да споделам дека еве веќе по пети пати објавивме наградата, како што спомни ти самата и Огнена. Иницијативата почна пред нешто повеќе од 5 години од страна на делегацијата на Европската Унија, да ја имаме на ум пред се како основа за оваа награда и самата есенцијална вредност за која што се залага Европската Унија, а тоа е запазување на разноликоста ширум нашиот континент, ширум Европа. Што тоа значи? Тоа значи дека вложува многу напор во зачувување на културата, вклучително и јазиците кои што се зборуваат.
широм континентот Европската Унија. Па така некако логично произлези и оваа награда како олицетворение на таа политика фундаментална. Превод на било кој од европските јазици кои што се службени 24, повеќе од 60 на регионални, односно јазици на малцинствата и уште многу други, сметајќи ги луѓето кои што превремено престојуваат на континентот, а доаѓаат од други. Така што тоа се многу голем број на јазици. На било кој од јазиците кои што се зборуваат во нашата земја, а и нашата земја е повторно во мало, нели, едно олицетворение на културна и јазична разноликост. Така што мислам дека имаме многу регионална награда како концепт, огнена сигурна сум дека ќе се служи па и сите од овој свет што се бават професионално со јазици. И ја започнавме, значи, веќе доделивме 4-та награда, ја објавивме 5-та, одиме понатаму и се надеваме на уште многу поголем број на примени апликации, на различни комбинации на јазици. Си надеваме. Ако може, јас само да додадам нешто што е битно да се појасни. Награда се доделува за превод од било кој јазик од Европската Унија на јазиците што зборуваат во Македонија. Има поединечна награда за превод на македонски, друга награда за превод на албански, трета награда за превод на ромски, на влашки, значи на секој поединечен. Доколку има луѓе кои што се пријавиле и ги исполнат критериумите на комисијата за според нивната оценка да може да бидат наградени, има одделни награди за сите јазици. Така што тоа да не ги буни младите дека има една награда, туку на секој од јазиците што се зборуваат во Македонија, доколку добиеме преводи, добиваат посебна награда. Артита, ти си fitues e çmimit Babilon këtë edicion. Me çfarë vepre konkretisht dhe cila gjuhë përfshinte punën tuaj, produktin tuaj? Prej cilës gjuhë në cilën gjuhë e patët përkthimin? Po, Me çfarë konkuruat? Kriteri ishte që mund të konkurosh me 3 vepra, nuk janë vepra, janë fragmentet e veprave, ishte deri në 5.000 fjalë dhe do me thënë si të shtegova ke të drejtë të aplikosh me 3 vepra. Unë zgjedha 2 vepra, të dyja ishin nga gjuha angleze në gjuhë shqipe, pasi që edhe studioj gjuhën angleze dhe kam një urim më të gjerë për të. Njëra libri me të cilin e fitova vendin e parë quhet Bone Clocks, dhe është nga autori i njohur David Mitchell, i cili është edhe autori i veprës Cloud Atlas, i cili është adoptuar edhe në filma. Dhe unë njëkohësisht fitova edhe çmimin e dytë, që ishte edhe befasuese për mua. Fitova me librin tjetër me të cilin konkurova, dhe quhet Not Working nga Lisa Owens. Të dy janë nga gjuha angleze, do me thënë është gjuha që flitet në Britani, nuk guxon të jetë e botuar në një vend jashtë Unionit Evropian, duhet të jetë e botuar në një vend evropian, dhe prandaj që Britania dihet që ende është në Unionin Evropian. Ishte hera e parë që konkurove në këtë edicion? Po, ishte hera e parë që konkurova në këtë edicion. Ke pasur mundësi të konkurosh edhe viteve tjera, apo nuk e qenë informuar? Po, ishte hera e parë edhe që u informova për këtë gjë. Fjalë mbas fjale, nëpërmjet rrjeteve sociale, më ra në sy një mundësi e tillë dhe thash, më duk shumë një mundësi e mirë për të konkuruar, sidomos pasi që mendoja edhe më parë se kam prirje për një gjë të tillë, edhe ju futa asaj punës, por ishte edhe pak vonë, sepse kishte filluar, si që dim, konkursi ishte hapur që në shtator. Pas ndarjes së çmimeve në shtator, hapet konkursi, ndërsa unë e mora vesh diku nga shkurti. Kisha vetëm 2 muaj që të përfundoj përkthimet, po, si thëmi, përveç akrahat edhe në fund ja arrita qëllimit. Bile edhe jo një, po 2. Duhet përmbaj 5.000 fjalë, thaj. 5.000 fjalë, 20 faqe, diku. Prej 5.000 deri në 7.000 fjalë ishte kriteri. Dhe flasim edhe për kushtet pak më vonë. Znači, Jana, Ardita не била информирана за другите едиции. Ова е прв пат. Не, сакам да прашам дали има поголем број заинтересирани дека веќе помина 4-та едиција во споредба со другите години за наградата Бабилон. Дали се повеќе на број тие што сакаат да аплицираат? Раска, се надеваме дека ќе биде така, имајќи предвид дека на 26 сега септември, истовремено со објавување на победниците од 4-та едиција, истиот ден ја објавивме и петото издание на наградата. Инаку, еве можеби Огнена ќе се приклучи,
патуваме низ земјата и низ Скопје, значи на сите релевантни катедри, факултети за јазици и се обидуваме да ја распространиме информацијата за оваа награда меѓу сите млади кои што или студираат јазици или потенцијално сакаат да се бават со превод, бидејќи да не свати погрешно публиката, оваа награда не е ограничена само на студенти за јазици. Напротив, ги охрабруваме сите кои што сметаат дека доволно имаат познавање нели од даден јазик за да направат превод на некој од локалните. Така што се надеваме нормално на оваа година на уште поголем број на апликации, на уште поголем број на комбинации на јазици и се надеваме дека утре еве како што спомена и Огнена и ќе зборуваме малку повеќе за тоа, ќе имаме многу интересенти на првата инфосесија и практична работилница за новото издание на Вавилон во ЕУ инфоцентарот. Господја Огнена, да... Ние сме биле секаде, кога тргнуваме од сега па натаму. Так. И ме чуди како не дошло до нејзе таа информација, бидејќи сме биле на сите факултети, бевме на 3-4 телевизии, постојано информирајќи за оваа награда, бидејќи мислиме дека е нешто интересно за младите. И еден тест за себе си да се проверат колку таленти имаат и колку ги бива, како што ви кажат во прилеп, за тој специфичен процес на преведување, бидејќи тоа не е лесна работа, особено книжевниот превод кој бара посебна посветеност и посебни широки знаења и од едниот и од другиот јазик, што е интересно. Она што ме буни е што на сите ние посети што ги правиме по универзитетите, бевме и на Тетовскиот, бевме на Штуловиот универзитет, бевме во Штип, овдека во Скопје, во сите факултети за јазици, одржавме сесија во која што ги информиравме за наградата и ме чуди, таму сите се многу посетени. И потоа кога ќе дојде на крајот да добиеме пријави за конкурсот, многу помалку е човек ќе се прашува, ние се уште се прашуваме зошто е тоа така. Предпоставувам дека понекогаш еден од проблемите е што малку потешко доаѓаат до книга, затоа што еден од условите е книгата да биде објавена за прв пат во Европската унија во последните 3 години. И тоа е една првата пречка, а втора изгледа многу ги гнјават професорите на факултета, не им дават време да се посветат на слободни активности. Или од една ги фатила некоја апатија, што би било жално, да не се ни обидат. Може би се велат што па се јас ќе пробам. Не, овдека Еве сега ќе се разбудат. треба Ние да ги се разбудиме. ме радува, тоа се надевам. Само да видам дека që thot zonja Ognena e vërtet është shumë e rëndë të gjesh një libër që është botuar në 3 vitet e fundit, edhe pse interneti ka gjithçka si themi ne, po prapse librat është si punë piraterie nëse vendosen në internet, sidomos nëse është shpejt ka që është botuar. Një është ajo dhe dyta është se nuk është edhe që lehtë të mund të përkthesh. Siç thatë që duhet të kesh njohuri të gjëra në të dy gjuhët, dhe kjo është ndoshta njëra ndër arsyet që të rinj nuk aplikojnë në konkurs, edhe pse e kanë informacionin. Ама ние сега обезбедивме и одреден број на адреси на интернет преку кои може да се најдат книги, како општо ги добивав што од колегите што ги знајдоа, и исто така ја има и адресата на универзитетската библиотека, базата на податоци, каде може да се провери, бидејќи другиот услов е да не биде објавен преводот во регионот. Так. Во регионот, затоа што за албански, например, може би книгата да е објавена во Албанија, а не кај нас, и тоа, бидејќи веќе има превод, би било непожелно. Значи не треба да има книгата превод на јазикот каде што се преведува, например, не треба да биде на албански преведувана ако одиме тргнуваме или пак на македонски. Или на турски, да речеме, да не биде во Турција или било каде што се објавуваат книги на турски, да биде веќе објавен преводот. Затоа што она што го бараме ние е прво младите да се заинтересираат за новата европска литература, преку тоа што го ограничуваме на тие нови книги и да се пробаат на терен кој до сега никој не го зафатил. Бидејќи инаку би било, не би имало некоја сврха, да се цел некоја посебна, да се преведува нешто што е веќе преведено, тоа значи конкуренција си прави, а би ги одвратило младите, бидејќи веројатно се предпоставува дека поискусен го правел веќе тој превод. До кога ќе биде отворен конкурсот, Јана? И условите малку ги спомна.
Господјата можеме Огнена за да се навратиме. Да, меѓутоа рокот секоја година, впрочем е почетокот на април, оваа година поконкретно е 2 април 2018-та. Значи, следната. Има доста време да потенцијалните кандидати најдат книга, најдат дело. Се надевам дека нема биде проблем со сета подршка ви оваа година, што малку ја продлабочивме. Да. Така. Така што ќе имаме и доста и практични работилници. Во секое време може да ни се обратат, да ни постават прашање, дали на МАТА Сдруженијето, дали кај нас во ИУ инфоцентарот, секогаш прашањата се одговорени. И секако до 2 април. Преку мејл, телефонски? Преку мејл, телефонски, секако, да. Дистрибуираме информации повторно ширум целата земја и се надеваме дека ќе имаме доволно време да полека стигнуваат апликации, иако секогаш, знаете како е, со младите, последниот месец стигнуваат. Тоа се знае. Но никогаш не е доцна. Да повторам, значи 2 април е рокот оваа Дедлајнот година. за- Да. Но нешто, немојте ве молам да го потрошиме времето, а не споменеме дека утре во 4 часот ќе има работилница на која што во ЕУ инфоцентарот, тој се наоѓа Карши бивша Нова Македонија, и таму ќе зборуваме прво за условите на конкурсот, да ги објасниме, да кажеме каква е постапката и како да ги поднесат преводите. И потоа ќе имаме работа на конкретни текстови, да речеме од англиски на албански превод. Сега, ќе им го дадеме текстот на младите да пробаат тука со она што им е на располагање. Денеска со тоа телефоните и речниците им се сите на располагање. Не онака да се посветат на преводот, за да може да добиеме некој превод од нив и потоа заедно со поискусниот кој што направил своја варијанта на преводот, да го споредиме и да дискутираме кои се тие проблеми со кои преведувачот се соочува и како да ги насочиме малце да истражуваат и да работат, да не се задоволуваат со првиот збор што ќе им дојде на памет, туку дека има можности да видат како авторот културата на својата земја ја внесол во своето дело и тоа да го пренесат на кај нас овдека и тоа убаво да ни звучи како да читаме нешто што е создадено од нас. Да, и како да е од оригиналот. Господја Огнена, овие што веќе победи, можете ли пак да конкурираат или има некој Може, правило? нема, само додека не наполна 26 години. Кога наполна 26 години завршува. Така што и колешката може апсолутно, се надевам уште нема 26 години, не личи на 26 години. Значи може да си конкурира, бидејќи конкурсот е под шифра. Се праќаат преводите под шифра, ниедна комисијата дури на крај кој ќе ги собере бодовите и ги гледа и кој ќе прогласи победникот, ги го гледа името, така што може и повеќе преводи, до 3 преводи може да поднесе еден кандидат на конкурсот и само се разбира под различни шифри и да учествуваат. И убаво би било, дури имаме и случаи на неколку пати поред да учествуваат наши луѓе кои претходно, млади луѓе кои претходно освоиле наградата, па повторно следната или добиле пофалница, после повторно следната година учествуваат, бидејќи тоа е убава можност. Мислете, ако сте 20 години, имате 5 пати да се проверувате себе си како преведувач на тоа, може и 5 пати да освоите наградата ако сте талентирани или пак да добиете. Сега даваме и таа можност, бидејќи кога првата комисија ги разгледува и ги споредува оригиналот и преводот, става забелешки кои што се битни и за втората комисија што го гледа преводот. Сега оставивме можноста, доколку некој од кандидатите е заинтересиран, што претходно учествувал, може да се јави и да му се дадат забелешките од комисијата за да научи нешто што е тоа што добро го направил, бидејќи таму и фала и комисијата и каже дека има добри решенија или пак каде не доволно добро го осмислил преводот. Така. За жал, јас и Раска не можеме да конкурираме. Лани наполнивме колку 27.
Ardita, do të ndalem, e di si një lexuese e flak të librit, e kemi pasur edhe në emisione tjera kur e kishim konceptin për librat për lexuese, e di që lexon shumë në gjuhën angleze. Më trego pak si ka kaluar, si ka ecur procesi i përkthimit. Është vështirë, është sfidë për lexuesin, ja për shembull për ty duhet të gjesh formën stilistike të jetë sa më origjinal në gjuhën që është shkruar. Kërkon hullumtim, si që tha edhe zonja Ognena, nuk është vetëm fjala e parë që të bie, sepse ne mund të përdorim edhe Google Translate, nuk është ndaluar, mund të përdorim edhe fjalor, mirë po, asnjëherë fjalori nuk mund të zëvendësoj atë hullumtimin e gjerë që do e bësh edhe atë përshtatshmërinë kulturore. Si nuk mund një fjalë e cila është në gjuhën angleze të jetë njëjtë, ose një frazë në gjuhën angleze të përkthehet njëjtë në gjuhën shqipe, duhet ta shtysh edhe pak trurin në punë edhe të kujtohesh për shprehje të cilat ne i përdorim që të vijë sa më origjinale ajo. Është një punë e vështirë, kërkon shumë mund, sepse një fjali ndonjëherë mund të të merr 1 orë derisa të dalin shfut cilar edhe. Pastaj do që të jesh i përkushtuar edhe në përditshmëri. Për shembull në përditshmëri në biseda me shokët edhe thjesht bie një fjalë edhe thua, "Oh, këtë fjalë mund ta përdori në përkthim." Edhe mënyrë shkruan E shkruan po thjesht merr shënime. Deri në fund derisa të dërgosh përkthimin je gjithmonë unë për vetë të paktën. Je aktive? Isha aktive, gjithmonë mendoja për përkthimin. Kjo fjalë, ndoshta kjo shkon, ndoshta ajo shkon më mirë. Gjithmonë je e preokupuar. Mendimet i ke të preokupuara me përkthimin, po. Besoj se frazeologjit paraqesin më shumë problem. Po, është ajo pjesa e frazave, idiomave. Kjo pjesa është më e vështirë. Fjalët e thjeshta, normale, të përditshme, ato nuk janë të vështira. Mirë po gjithmonë ngec të këto, dhe janë gjithmonë të nënvizuara me dverë, ashtu si janë në Word, që i shkoj edhe njëherë dhe i rikonsideroj. Për së dyti, për së treti, derisa të bien atë zgjedhjen më të mirë. E keni folur me kolegët tuaja, për shembull si konkursi është i hapur, ka të interesuar nga shokët që janë në gjuhën angleze ose në çfarëdo fakulteti filologjik që mund të hyjnë në punë në konkursin e radhës? E kam përmendur me kolegët, nuk mendoj se janë shumë të interesuar, kanë marrë si informatë dhe sa mirë, por nuk është se ka shpreh dikush dëshirë ose vullnet iniciativë që t'i hyjë asaj punës për kthimit. Puno pak për t'i inkurajuar. Edhe çmimi nuk është i vogël. Çmimi është për një ri 500 euro është shumë motivues. Vërtet është çmimi është motivues. Më tepër nuk është çmimi normal që është motivues, është ana financiare, mirë po më tepër është ana morale e çmimit. Çmimi si çmim ka anën morale dhe financiare. Ajo ana morale është shumë më shpërblyese se sa çmimi financiar. Pa tjetër, kur do të vlerësohet punë? Dola unë materialiste, do dalë për studios. Okej, mislim дека ги кажавме сите работи на почетокот. Ние цело време ќе спомнеме тука на Утринска дека до 2 април ќе биде отворен конкурсот, со тоа што утре првата работилница, првата сесија. Прва е работилница, информативна сесија и работилница во 4 часот во инфоцентарот. Првата, а ќе имаме понатаму посета и во Штип ќе одиме, во петокот, например, сега, потоа ќе одиме, треба да договориме датум кога им одговара и во Тетово, на Тетовскиот, и во Штуловиот, и овдека на Филолошки и така натаму, но за тоа сите тие информации ќе бидат објавувани и на веб страницата на ЕУ инфоцентарот, а и кај нас на нашата веб страница на mata.mk или zprm.mk. Mata.mk. Да, mk или zprm, што е кратенката, .mk, може или и на Facebook нашиот профил исто така ќе бидат сите тие објавувани за да можем да се информираат младите кога и каде ќе се одржуваат такви среди. Јана, и вашата веб страница или Facebook? Токму така, да. Facebook страната посебно, таа е многу динамична како и веб страната на ЕУ инфоцентарот. Следите ги за сите вести и новости во врска со и случувања во врска со наградата Бабилон. Како што ќе се случуваат работите до рокот. Так, благодарам што бевте дел на Утринската, што споделивте се околу Бабилон наградата, многу успех за понатаму и повеќе заинтересираност и од младите и од тие што не студираат тоа, како што кажете, само да имат до 25 до 26 години може да аплицираат. Фала ви вам. Благодарам. Faleminderit për tesë.